Лајк ако сакате да ви стигне нешто од ова. Поздрав, фамилија, јас сум Никикс, добро дојдовте во новото видео. Денеска, луѓе, снимаме да го провериме нашиот апетит, да речем. Така да, денеска ќе гледам некои десерти, едно друго, значи десерт, да видам што имаат за јадење, можеби малце ќе ми се сојади, да видам дали ќе можам да се воздржам доколку видам нешто убава, некоја торта или пак и нешто слатко, да речем. Така да, може да провериме. На Инстаграм овде, така да, десерт кога ќе напишеме и ни излегвит уште од сега ме стега срцево. Така да, лајкните и постаните Никикс Family во најкраток рок. Значи, имате 3 секунди. Чекам. Океј, 3 секунди поминаа, можда и повеќе, така да, лајкнавте и затоа ќе поддржам, тоест ќе продолжам видео, така да, овде имаме нешто како со зеленко, ова ми се гледаат како некој желе, така да, со јагоди, ми се гледаат супер, мислам супер, топ е десертов со шлак и 300 глупости, така да, фак! Да, значи, сега сите сигурно викате, у, да го имат ова до мене, да, буквално. Ау, ау, човече, да има да каснаме на овакво сега во моментов. Океј, ова како со оравчина или не, со чоколадо, и имат голем шлак, 300 глупости овде, шо е ова. Изглед кул, изглед кул, не можам да речем не. Е, ова веќе ми се свиѓа. Ова ми се свиѓа, повеќе него сите. Ми се свиѓа ова како е направено овде, сигурно е многу, многу благо. Така да, еден лајк за тоа. Ајде видиме. Ау, банана со, банана ќе речев со, торта со банани. Немам јадено торта со банани, па да не ве лажам, една година. И повеќе. У, имат и повеќе слики, да видиме како изгледа. Ау, човече. Аз не знам како можам да се воздржам нешто, а не ми се соје нешто благо, појма немам. Е, ова веќе ми се свиѓат. Ова морам да речем дека ми се свиѓат повеќе него останативе. Долу исто како со желе нешто е направено. Погоре нешто розево, не знам ова што може да биде. Мада изгледаат кул, она, прилично интересно ми изгледаат. Мора да признам да на овакво да има сега, одма, значи, лајк ако сакате да ви стигне нешто од ова. Така да, прилично кул изгледа и после, и ваму кафе има, така да. Океј, бате, ова видиме што изводел овде. Ова не знам, не ми се свиѓа толку, како некој коктел, нешто, 300 глупости. Не е лошо, не можам да речем дека е лошо, мада не е ни нешто перфекција, така да, не знам. Е, ова морам да го признам. Ова е едни од најубавите, овие како се викаат од Милка или не знам од што се. На иста работа мислам дека мислиме, така да, мислам дека мислиме. Е, ова ми се свиѓат. Ептен ми се свиѓат. Мада не ме бендесуи толку што има додадено како ова одозгора по малце. Додај ако додаваш, веќе ако додаеш малце, мора уште малце, саќаш. Ко се јас исто, да речем, I like, а не I like, саќаш, мислам, WTF. Ау, е ова веќе, е ова е нешто посебно. Ова е нешто посебно, човече. Не знам јас уште како не ми се има премногу, премногу сојадено вакви работи. Океј. Боровинки, 300 глупости. Океј, ова класика, мада изгледа убаво. Изгледа убаво, не можам да речам не. Изгледа убаво. Океј. Е, ова. Ова, на пример, да имат, замислите, од сабајле, леле, колку си замислувам само. Ама замислите се, да имат од сабајле, само си становиш за нашколо, да има нешто вакво, а касниш. Милина, милина. Ау, е, ова. Е, ова ќе ме натерат сега да го изгасам видео, да одам нешто да купам. Ау, човече. Вакво да имат кај нас да се направи. И ова, значи, толку ми се бендисвит. Така да, ова е перфекција жива. Е, ова е последната работа што ќе видиме. Затоа што ако почнам да гледам, да гледам, значи, цело време, јас мислам дека ќе немат крај. Ау, пиздер, ова да има да отаска. Фак. Ако колку ми се свиѓа, значи, вакво нешто, ба и позади јаболко, 300 глупости, многу, многу ефтин ми се бенди свиѓа. Така да, луѓе, доколку сакат некоја работа ваква ви стигни кај вас, обавезно лајкнете, сабскрајбнете се да постанете Никикс Family, а ние се гледаме на следното видео. И РПП, па, и р.